Земјоделците од подрачјето на Обштините Кочани, Зрновци и Чешиново Облешево, кои ги покрива подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, во текот на минатата 2016 година, пројавиле голем интерес за користење субвенции во земјоделството по повеќе основи. Според податоците добиени од подрачната единица на Министерството во Кочани, најголем интерес земјоделците покажале за мерката растително и сточарско производство со примени и обработени 3185 барања. За мерката финансиска подршка за произведено и продадено млеко во прва фаза се поднесени 315 барања, во втората фаза 385 барања, додека во трета фаза 433 барања или вкупно за оваа мерка се поднесени 1133 барања. Минатата година земјоделците од Кочанскиот регион пројавиле интереси за мерката градинарско производство и предадено во домашни преработувачки капацитети вкупно 125 барања, додека за осигурување на примарното земјоделско производство се поднесени 38 барања. За успешно функционирање на системот за програмата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој од страна на подрачната единица на Министерството за земјоделство во Кочани, внесени, обработени и целосно дигитализирани се 5500 семени земјоделски стопанства во единствениот регистар на земјоделски стопанства со околу 1000 барања за промена во единствениот регистар на земјоделски стопанства.